Најверојатно, благодарам, претседателе, се случи недоразбирање, затоа и така ни се срочени амандманите, се однесуваат на истиот член, опфатени се сите населени места, сите села кои што се наоѓаат во националниот парк, без исклучок. Еве, во интерес на времето, навистина сакам да бидам конструктивен, нема да го читам овој амандман, навистина се долги, но еве го имате и пред вас, може да видите во следниот дека се, како и во првиот амандман, дека се навистина сите населени места, затоа што Шарпланина има една песна, „Распукала Шарпланина“, но не можеме ние да ја поделиме никако по ниеден основ. Таа си е таква каква што е со векови. Добро, во член 5, амандманот се однесува на членот 5, кој што треба да се менува и гласи, исто така се однесува на границите на националниот парк и овој амандман се поднесува бидејќи се повлекува границата на повисоки точки и се иземаат најголем дел од приватни парцели. Се работи за регион со густо населени места на кои жителите остваруваат значителен дел од приходите од своите имоти. Со овој амандман исто така се изема од границите на НП Шарпланина делот на населените места Јажинце, Рогачево, Старо Село, Вратница, Беловиште, Одри, Првце, се до државната граница на РМ. Потребно е иземање поради тоа што на овој дел природата е зачувана, нема незаконски сечење на дрва, населените места користат вода за пиење од високите делови на селата и овој дел е од животно значење за локалното население. Шумата да остане на управување на ЈП Македонски шуми. Благодарам.